Токму незнањето на политичарите го направи ова место да сепак тешко се живее. Знаете вие колку се напативте, колку сте работеле и кога вашите производи некој не сака да ги валоризира, да ги откупи. Затоа и ние исто како вас граѓани исто сме незадоволни од тоа што се случува во Република Македонија. И оваа политичка партија, и овие мои пријатели со кои што сум вечерва, исто така го делат вашето мислење и сметаат дека нешто треба да се направи. Не треба да се дозволи да повеќе луѓето, селаните, граѓаните бидат еден вид играчка во рацете на политичарите. Тие заслужуваат многу повеќе. Затоа ова програма што ја направивме е еден вид како излез, исто како на сонцето што излегува зад падините кога го гледате. Еден вид надеж за тоа дека сепак може нешто да се направи од животот. Либерално-демократската партија настојува за вистински вредности да ви покаже, да ја покаже нечестноста на другите што ви ја прават, да се соочи со сите корумпирани, со сите кратци, со сите оние што го ве експлоатираат на нечесен начин. Јас она што го кажувам и размислувам и чувствувам за Долмени, го кажувам во Собранието на Република Македонија, за разлика од некои други. И многу ми е драго сега да ги поздравам сите пријатели кои што дојда и од Лажени, и од Тропотово, и од Црнилиште, кои што дојда и од Десово, од Норово имаме. Но ќе започнам со оно што го кажа господинот Садула, кога се најдовме сега пред малку на неговата бензинска пумпа за да дојдем овде. Вели, вие сте нови овде, досега не сте биле. Да, Либерално-демократска партија не била досега овде. И тоа е нашата предност е тоа. И се гордееме со тоа што не сме како другите. И нови сме во смисол на една поинаква политика. Не сме како другите. Ние сме оние што тоа што ќе го кажат, го прават. Па нека од оние пратеници што се во власта ми се налутија. После тоа ми кажат, што имаш ти сега Андрей да зборува за Долмени? И ме кажа вистината. И ме рекол, зборам за Долмени затоа што вие не зборувате воопшто за Долмени. 4 години никој од тие што ја добија до вербата од вас не зборува за Долмени. Или кога има амандман за да се поправат патиштата, не гласат за нив. Ние сме поинакви. Тоа што ќе го ветиме, ќе го оствариме. Не ветуваме како нив Брде и Долени, но ветуваме дека тоа што ќе го ветиме, го остваруваме. Ние не ги делиме граѓаните на македонци, на турци, на албанци, на бошњаци и така натаму. За нас се сите исти. Ние не делиме луѓе, граѓани по вера. Ние ги сакаме сите и со сите комуницираме. Затоа велиме и добро вечер, затоа велиме и Јакша млад. Затоа што сме отворени кон сите, затоа што не гледаме кој од каде доаѓа, кој од каде живее. Туку секој кој што си работи честно, а вие како што кажа господин Ружин, работите многу честно, ние ги поддржуваме. И кажа во собранието, ќе завршам со тоа. Не може денеска Долмени
во 21 век да има патишта како во 18 и 17 век. И не може да биде секој заборавен од секоја влада во Република Македонија. И од секоја политичка македонска партија или албанска партија или турска партија. Ние тоа ќе го промениме. Затоа сме овде и се гордееме што сме нови во наводници овде. Затоа што носиме една нова политика, поинаква политика. Не политика на лажење, туку политика на договор. Воспоставуваме договор со граѓаните. Програмата има излез. Прво, зошто ја нарековме има излез? Затоа што на многумина граѓани во Македонија, независно дали се македонци, турци, албанци, бошњаци, срби, роми, се повеќе за жал им се чини дека некако како да нема излез. Како државата да стои во место, како оние што беа зад нас полека да не претекнуваат, како сите да имаат поубава перспектива отколку ние тука во наша малечка земја. Тука, во Дебреште, во Долнени, како и во секој град во Македонија, како и во секој град во Европа, луѓето сакаат подобар живот. Луѓето сакаат она што го сработеле да им биде платено, честно. Луѓето сакаат да имаат за тоа што го добиваат, што го плаќаат како здравствена заштита, како здравствен придонес, на вистина да добијат со тие сини картони здравствена заштита. Луѓето сакаат, ако плаќале пензиско, на вистина да добијат пензија од која што може реално, достоинствено да се живее. Луѓето сакаат, ако плаќаат даноци, ако од нивните мали фирми извојуваат за даноци, дека тоа мора да им биде вратено. А како враќа државата? Државата враќа преку изградба на инфраструктура, патишта, водоводи, канализации, преку инвестиција во амбуланти, во добри функционални училишта. Значи тоа е смислата на државата и затоа постои владата, било која влада, овие проблеми на луѓето да ги решава. Затоа се платени и министрите, и пратениците, и армијата на огромни службеници. Гледате градат триумфални порти во Скопје, градат споменици на Шекој Чекор, не може веќе да се одминеш со човек у Скопје, ќе удриш у некој споменик. За таква политика, тоа е не политика на непродуктивни трошеци. За тоа владата не е овластена.